Вашата парцела подлежи на данок од 1,63 евра. Ве молиме, одете на дадената веб страна за да го платите данокот и да стекнете сопственост на вашата парцела. Вакви СМС пораки денес разбудија голем дел од граѓаните кои на социјалните мрежи бараа совети што да направат, а одговорот беше еден: нова измама за кражба на пари од трансакциска сметка. Овие измами сѐ почесто се дел од секојдневието, а голем број граѓани секојдневно се жртви на криминалните сценарија. Во случајов, 1,63 евра не се цел на измама, туку податоците како да се стигне до вашата сметка, а евентуално и други лични податоци кои на измамниците им го отвараат патот до голем број комбинации за да стигнат до пари. Денешните пораки се најнов модел за измама по оние кои речиси цел месец кружеа, а се однесуваа на Македонски пошти и во нив се бараа пари за царина. Позадината иста, единствена разлика е начинот на примамување. Поради ова од полицијата порачуваат: Сугерираме ваков тип на пораки да ги игнорирате и да не дозволувате пристап до вашите сметки и лични податоци на никого. Откривањето на овие лица е многу тешко, па оттука и шансите штетата да се искомпензира се многу мали. Напоменуваат од полицијата.